Кој што гледате, денешно видео е практички одговор на едно прашање кое што многу често ми е поставувано во последно време на социјални мрежи, а тоа е што да купам за метод фидер. Односно, каква опрема и што да се набавам за да почнам да се занимавам со метод фидер. Малку е тешко да се одговори на ова прашање, да бидам искрен, затоа што зависи од многу фактори, поготово кога друг ви го поставува, а не знаете ништо за него, е малце тешко да се одговори. Но во ова видео ќе пробам да дадам некои одговори на некои клучни моменти и клучни прашања, со цел да им помогнам на риболовците да се определат што да купат и како да купат за метод фидер риболов, се разбира спрема нивните можности и потреби. Денеска метод фидер риболов станува се попопуларен и попопуларен. Поготово од две причини. Неговата ефикасност, односно начинот на кој што се лови ефикасноста на метод фидер риболов, и второто е што не бара многу време, односно не бара како крапскиот риболов, да речеме, долги сесии и така натаму по 3-4 дена, луѓето имаат се помалку и помалку време, се живее многу брзо денеска, така да во кратка една сесија од еден ден или пола ден можете да отидете и да се обидете да уловите крап. Со оглед на зголемениот интерес на и кај нас на Балканот, и во Европа, и општо во светот, за метод фидер риболов, понудата моментално на пазарот за опрема на метод фидер риболов е огромна. Толку е голема што човек што не разбира толку многу, не да се збуни, ќе го заболе главата, да ви кажем искрено. Кој ќе погледнеш таму, фирми вакви накви, висока класа, средна класа, ниска класа, трски почнувајќи од 3 метра па до 4,20, тежина на зафрлување од 20-30 грама па до 350 грама. Човек што не е упатен, тотално ќе се збуни. Трските за метод фидер риболов обично се составени од 3 дела. Во најголем број случаи, тоа зависи од производител до производител, но во најголем број случаи се составени од 3 дела. Значи, долен, среден и горен дел. Немојте да ве збуни, кога ќе купувате таму каде што пишува на интернет опис за трската, значи каде што трската се опишува, никаде нема да ви пише дека таа е всушност од 4 дела, односно дека има врвче, кое што, врвче се вади и повторно се става назад, но тоа не се рачуна како посебен дел. Ако е дводелна, ќе ви пишува 2 дела, ако е троделна, ќе ви пишува 3 дела. Значи од 3 дела. Градби има различни, некои се чисто од целата рачка им од плута, кај некои рачката е комбинирана како кај овој модел, например, да речеме дел плута, дел ева пена, има целосна ева пена, има без пена и без плута, да речеме овака како крапска трска, само со на долниот дел има држач со ева пена. Значи има различни градби, различни структури, денеска на пазарот можете да најдете се и се што. Што е битно? Битно е при избор на трски за метод риболов да знаете, односно да си одговорите сами на неколку прашања. Првото прашање е колку често планирам да излегувам на вода. Ако не планирате често да излегувате на вода, односно сте почетник во метод фидер риболов и имате некои си 4-5 излегувања на вода во цела година, апсолутно немате потреба од многу трски и апсолутно немате потреба од скап прибор. Што значи скап прибор? За да биде појасно, ќе ги поделам во 3 категории, кои што не се сосема точни, тоа е релативно, но меѓутоа според ценовниот ранг, чисто да имате предвид кога бирате опреми да знаете. Ниска класа, тоа ви се трски со цена некаде до 80 евра, средна класа од 80 до 150 евра и над 150 евра више ви почнува високата класа, па оди до 1000 евра. Таму имате и рачно изработени, custom made и така натаму и така натаму. Второ прашање кое што треба да си го поставите пред да почнете да набавите опрема за метод фидер е практички колку средства сум спремен да издвојам. И уште едно прашање кое што треба да си го поставите, на кои води и на какви води најчесто ловам. Че вие може да живеете, да речеме, во Виница и да одите, имате 10 излегувања на вода, од кои 8 ви се натрсено, приборот треба да го прилагодите спрема тоа. Или одите патувате низ цела Македонија, ловите и на големи, и на мали езера, одите и во странство и така натаму, тогаш се разбира
Изборот на приворот е сосема друг. Доколку сте рекреативен риболовец и не планирате да немате многу излегување на вода, 5 до 10 излегувања на вода, купите си 1 до 2 трски, не купувајте повеќе. Значи, апсолутно немате потреба и не купувајте кој знае колку скапи трски. Значи, купите си, ако ловите на помали езера, купите си една трска со тежина на зафрлување, да речеме максимум до 80 грама, значи максимум тежина на зафрлување 80 грама, ова е 80 грама 3,5 до 80 метра, и ќе си ги покриете сите ситуации, да речеме, кои што ви се како езеро Трсино, Гогомонт, помали рибници или ловење на поблиски дистанции до 60-70 метра, значи без никаков проблем. И риби до 7-8 кг. Не дека не можете да извадите и поголема риба, со 3,80-80 грама имам извадено крап од 18 кг, меѓутоа ќе се мачите. Ви кажувам искрено, и тоа долго време. Доколку одите на различни води, доколку одите на големи води, Мавровица, доаѓа да ловите и длабоко 8-9 метра, дистанции над 70, над 80 метра, тоа ќе ви треба барем уште една трска. Значи и тоа трска ќе ви треба да биде барем 110-120 грама. Зошто? Заради тоа што овие трски од 70-80 грама тежина на зафрлување, тешко ќе можете да зафрлите хранилка со потребна тежина, се разбира за подалеку ќе ви треба потешка хранилка. И за подлабоко исто ќе ви треба потешка хранилка на дистанцијата на која што сакате, да речеме 70 метра понагоре. Затоа ќе ви треба трска која што е со тежина на зафрлување поголема од 80 грама. Јас би препорачал да не одите на 100 грама, него да отидете директно на 120 грама трска на зафрлување и така ќе ги покриете во главном сите ситуации. Еве, ова е 120 грама, гледате и сами, 4,2 метра, 120 грама. И со изборот на две такви трски ќе ги покриете грото ситуации кои што можете да се најдете на нашите води. Сега, доколку посериозно се занимавате со метод фидер риболов, тоа ќе ви требаат повеќе трски. Зборам за трски за риболов. Значи 80 грама, 120 грама, 150 грама, барем 3, а ако одите на надпревари, например, јас имам од сите дупликат. Ако одите на надпревари, ќе ви требаат, например, 2,80 грамца, 2,120 грамца, 2,150 грамци и така натаму. Зошто? Затоа што самото метод фидер надпреварување трае 5-6 часа и вие на надпревар немате време да, ако ви се скине, например, да речеме основен најлон или ви се скрши врчеви, немате време да се занимавате сега да ставате нов врв да преврзувате, него директно да взимате иста таква трска, веќе спремна врзана и продолжувате со риболов. Покрај двете трски, да речеме основни, со кои што би ги покриле сите ситуации кои што може да ве најдат во метод фидер риболовот, треба да рачунате дека треба да набавите и една трска за прихранување, односно така наречена спот трска, како што се вика во крапскиот риболов. И тоа се исто фидерни трски кои што во главном се наменети за риболов на река, кои што се екстремно јаки. Ова е, кој што можете да видите, ова е 3,95, тежина на зафрлување 100 до 300 грама. Че ова е 300 грамец. Зошто ќе ви треба? Ќе ви треба за да можете да фрлате тешки корпи, кои што носат 100 грама, а самите тежат некаде околу 50, значи тежина од 150 грама, ќе треба да ја зафрлите на некоја дистанца која што ловите, да речеме, 60-70 метра, и за таа цел ви треба јака трска. Не можете со слаби фидери да зафрлувате такви корпи. Се разбира дека можете да користите и крапска трска, но крапски трски, кога имам предвид, не имам предвид спот трски крапски, кои што се 4, 5, 6 либри па нагоре, него обични крапски трски од 3,25 до 3,75 либри. Зошто? Затоа што самите спот трски за крапски риболов се премногу крути. Тие се 4, 5, 6, 7 либри, не се виткаат воопшто при самото зафрлување и во моментот кога ќе сакате да зафрлите нели корпата, зборам со храна, во моментот кога ќе цимнете, остро ќе замавнете, во 90% случаи повеќе, ако не и целата храна, ќе ви се истори зад грб. Значи затоа требаат малце помеки трски кои ќе го амортизираат тој прв нели јак удар. И затоа фидер трските 250-300 грамци за хеви фидер риболов се одличен избор, затоа што нивните врчиња доста амортизираат и се помеки, или како што реков, крапски трски почнувајќи за риболов од 3,25 до максимум 3,75 либри.
Значи рековме, ако сте рекреативен риболовец, со 80 и 120 грама би ги покриле сите ситуации. Значи 80 грамецот за помали води и лов на поблиско, до максимум некој 70 метра и поплитко, а 120 грамецот за подлабоки води, поголеми езера, лов на 70 метра и на подлабоко, покриени ви се сите ситуации. Као што реков, доколку се надпреварувате, ќе ви требаат многу трски. Што да купите? Кој модел да купите трски? Јас не можам да ви препорачам. Ако имате пари, ако имате средства, можете да се определите за премиум брендови. Постојат премиум брендови како Matrix, Preston, Guru, Daiwa, Shimano, дури и Century произведува фидерни трски, Sportex прави фидерни трски и така натаму, кои што се екстремно скапи. Тоа зависи вие што можете да се дозволите. Или имате средно средства, па ќе купите не знам, Formax, Kines, ако воопшто немате пари. Тоа е ваш избор. Само имајте едно во предвид. Колку помалку одите на риболов, толку по не е битен квалитетот на трските, односно на опремата што ќе го изберете. Колку почесто одите на риболов, например, ако имате, зошто јас сум избрал да речеме Preston. Затоа што само да речеме во минатата година јас имав 32 излегувања на вода. И тоа не ја завршив сезоната. Колку се разболев, па месец дена не отидов по риба, иначе ќе имав сигурно повеќе од 35 излегувања на вода. За мене сезоната почнува во февруар, завршува во ноември. Се разбира дека ако земам прибор од ниска средна класа или ако земам прибор од скрос ниска класа, колку долго мене тој ќе ми трае. Таа машинка после 30 риболова ќе се распадне, или таа трска после 30 риболови вадење на толку многу риби, односно ќе има замор на самиот материјал и трската може да се скрши, или врвот може да се скрши и така натаму. Значи, колку повеќе се занимавате, колку почесто излегувате на вода, ако одите и на надпревари чести и така натаму, колку почесто се на вода, толку поквалитетен треба да биде вашиот прибор. Кога бирате исто трски? Да речеме дека јас сум рекол 80 и 120 грама покриваат грото ситуации и вие одите купувате 80 и 120 грама од некои кинески трски. Едно треба да знаете, дека декларираната носивост на самата трска, да речеме овде 80 грама, е 80 грама на вистина. Зошто? Затоа што овде е употребен квалитетен карбон, трската е истестирана и тежината на зафрлување на вистина е 80 грама. Додека кај трските од средна и ниска класа, кои што се направени од понеквалитетен карбон, декларираните податоци не баш одговараат на тоа што е на вистина. Односно, ќе купите трска од 80 грама, да речеме, од некоја ниска или средна класа, а ќе имате осет како да ловите со трска од 50 или 60 грама. Значи, имајте го и тоа во обзир. Втора работа. Ова што е декларирано 80 грама, тоа не значи дека вие најидеална тежина која што можете да зафрлувате со оваа трска 80 грама. Не. Буквално кај сите трски, еве јас за повисоката класа со сигурност можам да зборам и за средната, за ниската стварно не знам. 99% од трските. Идеална тежина на зафрлување е 60 до 65% од декларираната носивост. Значи, ако овде пишува casting weight 80 грама, идеална тежина за зафрлување би била некаде околу 50-55 грама. Значи, не дека вие не можете да фрлите хранилка од 80 грама со оваа трска, можете и од 100 грама да фрлите. Нема да се скрши. Ни врвот нема да се скрши. Врв се крши само ако се заплетка околу него, не се крши од фрлање на хранилка. Меѓутоа, ќе го правите тоа со исклучителна тежина и нема да можете да зафрлите толку далеко каде што сакате. Значи, идеална тежина на хранилка плюс храна, значи ако земеме и 40 грама хранилка и ставиме храна некој кој што ќе да уште некој си 16-20 грама, би дошло идеално за зафрлување за оваа трска. Ако е 100 грамец, да речеме идеална тежина на зафрлување е некаде околу 65 грама, значи 50 грама или 45 грама хранилка и 20 грама храна. Со такво оптеретување ќе можете да фрлите најдалеку и најпрецизно. Тоа да го имате исто во предвид. Каква должина на трски ќе одберете, тоа исто зависи и зависи од производителот. Например, некои производители 80 грамци ги произведуваат во должина од 3,60-3,80 и нема да ги најдете во друга должина, некои производители ги имају од 3,30, зависи. Моја препорака вие, пошто ловите крап, крапот е риба која што силно се бори, и сами знаете, дава отпор, многу полесно рибата се контролира со подолги трски. Значи,
80 грамецот може да биде и 3,70, 3,80 максимум, немате потреба повеќе, а 120 грамецот веќе би требало и пожелно да е 3,90 до 4 метра. Има производители кои што прават 120 грамци и 4,20 и 4,20 не е страшно, само да не е премногу краток. Што се однесува до изборот на машинки за метод фидер риболов, значи има една посебна квалификација по која што се водат машинките за метод фидер риболов, тоа да знаете. И таа е, да речеме, 320, кај престоне, почне 320, 420, 520, 620, 720 и така натаму, и така натаму. Зависи од производител. Некои ги бележат со серија 3000, 4000, 5000, 6000, некои ги бележат со 3000, 350, 450, 550 и така натаму. Главно е првата бројка да ја гледате. Првата бројка ја означува големината на самата машинка, односно за трски, за поблиску риболов, за риболов на поблиски дистанции и за помали риби, кои што се 80-60 грамеци и така натаму, ви требаат помали машинки, да речеме 420, 520 најголеми и така натаму. За трски, за подалеку ловење, за подалечни дистанции нормално и за поголеми риби, ќе ви требаат поголеми машинки. Ќе ви требаат поголеми машинки од типот, да речеме, еве како ова. Ова е 720, ако не се лажам. Да, Intensity, еве гледате и сами, Intensity 720. Ова е веќе поголема машинка и кога ќе ќе споредите, самите можете да видите дека ова е поголема од ова. Гледате и самите. Не знам колку се гледа, меѓутоа се гледа дека е поголем. За 120 грамци и за, да речеме, 150 грамци и така натаму, треба да изберете машинка која што е уште поголема. Ова не влегува во таа номенклатура 65-70 или 620, 720 и така натаму. Ова е серија XTR, која што се води long distance и е за трски, да речеме, од 120 грама па нагоре. Еве и самите можете да видите колку е поголема од оваа машинка. И оваа користам за метод фидер, оваа користам на трски од 120 грама и нагоре, оваа користам на трска од 80 грама. Можете и сами еве да видите колкава е разликата една од друга. Што е битно да се знае кај машинките за метод фидер риболов? Машинките за не можете да земете било која машинка за метод фидер риболов. Тоа заборавате го. Гледајте да купите стрикно машинка за метод фидер риболов која што е наменета за метод фидер риболов. Односно, зошто? Од неколку причини. Како прво, обичните машинки имаат подлабоки шпулни. Вие немате потреба од толку конец. Обично машинките за метод фидер собираат, да речеме, од класа од 35 па до 55 некаде, собираат 0,28-150 метра. Тоа е повеќе од доволно. Значи, вие ако ставите 25-ка, ќе ви собере малтене скоро 200 метра, тоа е повеќе од доволно конец. Втора работа која што е многу поважна, тоа е, треба да гледате колку обртаи прави шпулната, значи, односно со едно завртување на рачката, колку пати ќе се заврти роторот. И не треба да биде поголемо од 5. Побрзите машинки се полоши за метод фидер риболов и ќе објаснам зашто. Ова е, например, 1:46, ако не се лажам, ова поголемата е 1:48. Тоа е некоја си максимална вредност, односно која што треба да се водите, од која што треба да се водите при купувањето на машинки. Од 1:4 и нешто, максимум до 1:48, 1:5 е веќе брзо. Зошто? Вие нонстоп зафрлувате тешки хранилки. Тие хранилки ги влечете од подлабока вода. Таа ствара отпор. Машинките не се многу големи за метод фидер, не се како крапските машинки огромни. Значи, овој мал механизам унатре страда. Тоа треба да ви биде јасно. Влечење, тегнење на таа тешка хранилка од вода, зафрлување и така натаму, сиот тој отпор, па и вадење на поголеми риби, сиот тој отпор е на машинката. Колку е поспора машинката, значи ако е 1:4,5 да речеме, толку е поснажна, повеќе е определена на снага и таа нема да страда. Колку е побрза, тоа исто како во колата брзините, нели? Во пета брзина, вие имате брзина, немате снага. Во втора брзина имате снага, но немате брзина. Исто и со овде. Колку е побрза машинката е помалку снажна. Колку е поспора, сега да не биде и преспора, толку е понеснажна. Значи, идеално, некаде
машинките за метод фидер мотаат некаде од 80 до максимум 90 см конец со едно завртување на рачката. Тоа е максимум. Се што е над тоа е брзо за метод фидер. Трета работа од која треба да се водите и да пазите при купување на машинки за метод фидер, значи е квалитетот на изработка. Тука има еден трик, една финта. Многу производители од ниска класа прават маркетиншки трик и ставаат по 10 и 12 лагера на машинка за да вие се полажете, нели, да прочитате таму 12 лагера, Ball Bearings 12, ова е добра машинка, има 12 лагера, ќе ја купам. Има ефтини лагери и скапи лагери. Што значи тоа? Има ефтини лагери кои се неквалитетни, вие и 50 да ставите, иако не можете, тоа е џабе. Тие по некое време ќе фатат луфта и машинката ќе почне да тропа, рачката ќе почне да клати и така натаму, така да од тоа нема многу фајда. Битно е машинката, значи да има неколку, не мора да има 100 лагера, доволно е да има на роторот, треба да има на рачката, тоа е обавезно, нели, почпулната е еден лагер, пожелно е да има и од десната страна, нели, на самата рачка, на местото кај што влегува рачката, ако некој случајно е левак и така натаму. Тоа е повеќе од доволно. Имам машинки кои што имале 2 или 3 лагери, со години сум ловел со нив. Не значи дека ако има 12 лагери, дека таа ќе трае кој знае што. Конкретно овие имаат 7, значи овде има и на ролерот, овде има и на рачката од двете страни, 2 има подшпулната, на роторот и така натаму. Ќе кажам оригинал. На трска можете и да заштедите, на машинка не препорачувам да штедите многу. Без разлика дали имате доволно средства, подобро купите некоја медиум или повисока класа, затоа што машинката трпи многу отпори, е многу оптеретена при самиот риболов. Трската, ако ја пазите, ако не ја скршите, ако знаете да фрлате правилно, знаете правилно да вадете риба, и средна класа трска ќе ви трае добро. Машинка нема да ви трае добро. Ако земете ниска класа, за една година, ако имате 30 риболова, таа ќе се распадне. Ќе фати луфта овде, ќе фати луфта овде, на роторот ќе фати луфта, ќе почне да чкрипи, да цвили и ќе фрли. Како да ги спарите у комплет? Помала трска, значи трска послава, 70, 80, 90 грама, небитно, помала машинка. Значи 45-ка, 50-ка, максимум, 55-ка, зависи. Зависи. Секој производител, големината е различна. Например, ова се води 620-ка, ама како ќе видите кај некои други производители, серија 6, што се огромни машинки, например. Треба да видите и треба да се определите. Треба да знаете колкава е машинката, на кој стап да одговара. Сега, сигурно на 80 грамец оваква машинка нема да лежи. Прво ќе постигнете дисбаланс, така, ќе направите сам дисбаланс, ќе ви тежи позади трската, нема да можете да фрлите кога што треба и ќе држите у рака непотребна тежина. Апсолутно нема потреба. Ова е за тешка артилерија, 120, 130, 150 грама. Значи, ова е за средна. 100 грама, 120 грама и така натаму. Машинка која што не е многу поголема од ова, која што и самите можете да видите, меѓутоа одлично се ја врши својата работа за некоја медиум, да речеме, тежина на зафрлување. И се разбира за бајтап трска, односно трска за прехранување, нели? Дали ќе изберете крапска трска за риболов, која што спомнав, или ќе изберете heavy feeder. Не го води голема машинка. Тука комотно можете да користите крапски машинки. Имено и оваа машинка, што ја користам јас моментално овдека, иако е фидер машинка, меѓутоа таа е наменета, слободно со неја ловат и крапски риболов, затоа што е голема. Можете да видите колку е поголема од оваа. И самите можете да видите. Значи, слободно можете да користите и крапски машинки, нема никаков проблем. Што е една многу важна работа која ќе избирате машинки. Внимавајте, ако сте љубител на малце поголеми машинки, внимавајте при изборот на машинки. Гледајте ги точно спецификациите или најдобро да пробате, затоа што може да ви се случи кога одберете голема машинка или крапска. Сега, например, е некое помодарство, поевтините модели на Shimano крапски машинки, се користат доста во фидер риболов. Внимавајте дали влегува овде. Може да се случи, значи не е често, ама може да се случи, да купите машинка, да речеме за крапски риболов, а да не ви влегува овде. Тоа што и самата големина на ролен халтерот, односно ширината кај што влегуваат
стопите од машинката зависи од производител до производител. За да не ви се случи да купите машинки, а да не ви влегуваат во трските, тоаш не сте направиле ништо. А верувате дека и тоа може да се случи. Се надевам дека колку толку успеав да ви помогнам при изборот на трски за метод риболов. Пак ќе кажам, ако имате буџет, ако имате парички, не е лошо да си дозволите барем некоја медиум класа да си купите. И ако парите не ви се проблем, нека ви е на здравие да си купите и од висока класа нешто и да се служите со здравие. Меѓутоа, имајте го на ум ова што го кажав. Се надевам дека ви помогнав при изборот на машинки и на трски за метод риболов, а во некое наредно видео ќе збориме и за други работи како што се врвови од метод риболов, хранелки, видови на хранелки, типови на хранелки, предвези, ќе направиме цел серијал. До некое наредно видео, бистро носите.